Најбогатото семејство во Индија живее во вила од 27 ката и тежат вртоглави 250 милијарди долари. Семејството Амбани, кое многумина го сметаат за најбогато во Индија, живее во една од најпознатите куќи во светот, Антилија. Ова 27-катна зграда во Мумбаи е во сопственост на Мукеш Амбани, кој редовно е на врвот на листата на Форбс за најбогатите индици. Антилија не е само символ на луксуз, туку и инженерско чудо. Внатрешноста е полна со луксузни соби и декорации достојни за кралска палата. Семејството Амбани живее живот што многумина не можат да го замислат. На јавни настани, жените носат блескав накит изработен од дијаманти и скапоцени камења. Мукеш Амбани подари на својата сопруга Нита приватен авион опремен со луксузен интериер. Кога Акаш Амбани се ожени со Шлока Мехта во март 2019 година, семејството ги обсипа младенците со импресивни подароци. Нита Амбани и подари на својата снаа ѓердан во вредност од над 50 милиони евра. Снаата доби вила во Дубаи вредна 75 милиони со 10 луксузни спални соби, приватен спа центар, внатрешен и надворешен базен, приватна плажа од 70 метри и поглед на Арапскиот залив. Семејството има над 600 вработени, вклучувајќи возачи, готвачи, телохранители и помошен персонал. Сите се специјално обучени за да ги исполнат високите стандарди на семејството. Платите се движат меѓу 1700 и 2200 евра. Само на плати за вработените, семејството троши над 1,4 милиони евра месечно.